Единствено, градоначалникот Илчо Захариев не може да најде решение за направените огромни долгови на основните и средните училишта во Штип. Долгот на училиштата во Штип од над 770.000 евра е направен за време на 10-годишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Ваквото неодговорно однесување на локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ најавува дека лошите услови во средните и основните училишта во Штип и оваа година ќе ги стават учениците во спризнати простории и со проблематичен превоз, а родителите во грижи. Невистините и манипулациите со кои што се брани градоначалникот Захариев се на штета на учениците и граѓаните и нема да го решат проблемот што го создадоа. Вистината е дека електротехничкото училиште во Штип не само што немаше долгови пред да дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт, туку на сметката имаше повеќе од милион денари. Бараме од градоначалникот на Штип, Захариев, да ја сфати најсериозно ситуацијата во која што се наоѓаат училиштата и учениците.